Заемот во висина од 500 милиони евра кој Унгарија треба да го возможи на Македонија ќе биде потпишан на 8 октомври, а неколку дена потоа општините ќе ги добијат парите за аплицираните проекти. На 8 заминувам и тој ден ќе се потпишува кредитот во Будимпешта. Очекувам до крајот на следната недела парите да легнат на сметките, на буџетските сметки, нели први на девизната, потоа ќе пренасочуваме дел на денарската сметка буџетска. Компаниите периодично ги добиваат парите од ДДВ и се воспоставува потребната функционалност, вели Кочовска. Во тој дел ние одиме внимателно уште еднаш со дополнителни проверки и да не заборавиме, од претходното раководство во управата за јавни приходи има отворени налози во износ од повеќе од 1.400 милиони денари по основ на стари предмети. Значи, поврат на ДДВ кој што се однесува за минатата, предминатата година. Можеби ако во тој дел зборувате дека многу се чека, да, но тоа го заглавија претходните. Во однос на висината на јавниот долг од 66% и презадолженоста на ЕСМ-а, Кочовска е децидна. Во јавниот долг во моментот не е 66%, туку тоа се проекциите до крајот на годината под предпоставка дека брутодомашниот производ ќе има раст од 2,1%. Во однос на намалувањето, од годинава не верувам дека може да има намалување, но затоа работиме на промена на концептот како ја гледаме иднината и како ќе ја развиваме економијата преку инвестиции и поголем економски раст. Не, од буџетот не ни се планирани средства за ЕСМ, се согласуваме, ЕСМ е во страшно лоша состојба. Тие во идниот период чекаат и мислам дека можеби до крајот на следната недела ќе има склучување на договор со домашните банки за едно кредитирање.